А утрински на тема спорт се разбира како можност за усовршување, едукација, но и можност за градење на успешна спортска кариера. Преку програма за спортски стипендии во Америка и се поголема заинтересираност на нашите студенти од тука, повеќе од Бојан Златковски, мојот соговорник денеска. Добро утро. Добро утро и на вас. Интересно е тоа што од година во година имаме се повеќе талентирани студенти, спортски студенти. Така е. Значи спортот некако зема голем замав кај нас. Што вели вашето искуство во поглед на оваа програма која што вие организирате за спортски студии во Америка? Така е. College Talent Sports агенцијата, значи нашата агенција, работи со талентирани спортисти кои своето образование и спортско усовршување се одлучува да го продолжат во Соединетите Американски држави. А кој може да аплицира? Секој, значи може да аплицира во програмот и учениците во основните училишта, некој кој сака да се запише на универзитет. Има различни начини, значи, за добивање на стипендија. Добро, може еве и деца од основно училиште да аплицираат. Какви све стипендии се тие? Значи веројатно кога се веќе помаливе деца, во прашање има различни видови на така, стипендии. Значи, добро, кога збориме за основно училиште, има и такви случаи, поретко е, мора да кажеме. Најголем дел од децата што се одлучуваат за своето образование и спортско усовршување да го настават во Америка, се од средно училиште. Обично препорачливо е да што порано да влезат во тој систем, да се навикнат на програмата, самата програма, значи во Америка. Нормално, значи треба да имаат добро познавање на англиски јазик. Во ситуација кога се одлучува да одат во средно училиште, значи тука не е пресудно тоа, пајде да кажам, пресудно познавање на англиски јазик, ради тоа што тука нема полагање на оние задолжителни тестови како што се TOEFL тест и SAT тест, кои се задолжителни во делот на децата, тоа е студентите кои сакаат да се запишат на некој од универзитетите или джуниор коледжите, преп академиите или тие подготвителни академии што ги збориме. Добро, има се поголема заинтересираност, велиме. Кој ги поттикнува? Сами сакаат или можеби игра главна улога тука тренерот? Тренерот е тој кој што знае да издвои некои деца кои што се талентирани, гледа можности, перспектива кај нив и тој ги насочува. Како ви кај нас тоа? Во последно време, како што кажа, значи се поголем број на студенти од целиот свет се одлучуваат, значи, своето образование да го продолжат во Америка. Ти имаат добар програм за учениците и за студентите и нормално Америка е позната како држава која има најдобри можни услови, значи за својот спортски развој. Секое дете, значи, добива изваредни услови, не може да споредиме, значи. Кога е кошарката во прашање, број 1? Така е. Значи не треба да се демотивираат, значи со самата помисла дека скапо е, значи само тоа студирање дека. Добро, тие стипендии се комплетни стипендии? Така, има зависно, значи College Talent Sports агенцијата не нуди, не обезбедува стипендии, значи тука главниот збор го имаат тренерите на тие екипи, значи ние се работуваме со сите тие тренери кои се задолжени, значи, за нивниот спортски развој. Таму зборам и за средните училишта и за. И тие проценуваат веројатно. Така е, значи има целосна стипендија, значи парцијална, деломична стипендија, се зависно од нивото, квалитетот на спортистот на кое ниво е. Добро, и се таму кога ќе дојдат во Америка, каде одат тие? Пример, средни училишта, децата се сместени, има два начина. Ако ме прашувате каде, значи бординг сместување, значи, или интернатско сместување. Таму децата има 24 часовна, значи, грижа. Децата се почесто во заден период е, значи, децата да се сместени и во сместувачки, изгрижувачки фамилии. Добро, тоа може така и поинтересно да биде повеќе јазикот да се научи. Така, значи тоа се обично фамилии кои се изберени од страна на самите училишта и кои децата имаат, значи, 20 часовен ментор, значи кој ќе ги насочува на сите тие нивни дневни обврски. Така, а другиот начин за коледж едукација? За коледж, значи по завршување, значи, на средното училиште тука,
најпрви ме потребно студентот да положи, да има задолжителен одреден број на поени кои тогаш веќе треба на SAT познавање на TOEFL англиски тест, јазик. така е, значи познавање мора да има. Сега има спортски стипендии добивање. Значи имаме академски стипендии, имаме уметнички стипендии. Тоа ме Најголем дел, интересира пример, исто. во Америка има 29 национални спортови во машка и женска конкуренција за кои студентите може да добијат стипендија. Најчести зборам, најпопуларни исто како и кај нас што се, значи во Европа, во типот кошарка, тенис, одбојка, фудбал, пливање, атлетика. За жал, значи кај нас нели доста е популарен пример ракометот. Нема тие као државен спорт кај нив не постои, што е чудно за мене лично, али така. Добро, зборуваме за спортските активности, познато нели кошарка и тенис и така натаму што ги набројавте, но она што навистина е фрапантно е тоа дека од година во година се зголемува бројот на оние кои што уметнички стипендии добиваат. Тука е балетот, тука е танцот. Тоа значи дека повеќе имаат можности во странство и отворени врати и за едукација, предпоставувам дека и остануваат подоцна таму. Што вели искуството? Така е, значи Америка е отворена и во делот што кажате сами, значи има во овие неколку години и доста деца кои се одлучуваат, тоест родители кои се одлучуваат своите деца да ги пратат да се доусовршуваат во Америка, значи деца кои се одлучиле за својата кариера да ја градат модерен балет, модерен танц. Значи имаат и такви програми каде што самите тие институции имаат своја понуда за тие деца, финансиска подршка. И повеќето и ги задржуваат. Така си е мора да се напомене, мора да се напомене дека многу битен дел, значи со самото завршување на некој од универзитетите тие се стекнуваат со диплома која е светски признаена и така. Нели кошарката или било кој спорт се игра до одреден период од својот живот, после тоа следува друга кариера и со самото тоа децата се веќе во предност кога ќе се вратат или тука у Македонија или било каде у светот, значи она што си научил и едукација и пракса, што викам што имаат тежина тие дипломи, значи имаат широко отворени врата во најголем дел од тие компании. Или започнување на свој собствен бизнес. Она што е најважно, споменавме неколку пати за значењето на овие стипендии, за можноста за едукација, за усовршување и така натаму на сите деца кои што ќе ги добијат. Но што потоа од кога ќе завршат тие стипендии? Која е нивната можност, перспектива додека се веќе? Така, значи се зависи од степено, значи како се развива нивниот спортски развој. Значи дел од нив се одлучуваат и запливуваат во водите на професионалниот спорт, пошто во Америка универзитетскиот спорт се води као аматерски спорт. Значи дел од нив кои имаат среќа, така да кажам, значи своето 4-годишно школување или е прекинато со професионален ангажман во некој од екипите. Нормално. Мора да кажеме дека од кога збориме за стипендии, значи обично 100% од стипендиите, најголем дел, значи добива женската популација, значи женските спортисти. Добро. Машките обично има спрема некои анкети, значи обично од 60 до 90% од стипендијата. Зошто се должи тоа? Зошто е тоа така? Ради тоа што најголем дел од во Америка најпопуларни спортови се амерички фудбал и бейсбол. Значи најголем дел од тие стипендии и средства финансиски завршуваат во деца кои се бават со тие спортови. Останатиот дел е значи за овие спортови што ги пред малку кажавме. Постои ли период кога се пријавуваат на стипендии? Да, значи има кога е тој период? Август и почеток на година, значи јануар, на некој од семестрите, Значи сега сите што ги заинтересиравме треба да ве побарат и да се подготват со документи во август месец. Така. За потоа да пројде онаа селекција, да се изберат тие кои што ќе ги добијат стипендиите и да можат да напредуваат. Така е, може со бројки како сме на успешно завршени стипендии?
Па релативна ствар, значи се зависи од, како што кажам и претходно, значи од самите деца има голема заинтересираност. Ние како агенција значи работиме не само во Македонија, него со повеќе држави од Европа. Се поголем број, значи таленти има. Успешно ли ги завршуваат студиите, успешно ли ги завршуваат можностите кои што им се отвараат за вакви стипендии? Најголем дел да, сигурно има и такви значи кои посеб година дена, да, значи многу е подруго, друг принцип на живот е, на други услови, значи идат сами од дома, да. Затоа е ја паш што се вели наше е да кажеме значи на кога веќе се одлучува да на тој корак да своето образование и спортско совршување да го настават во Америка, да што е можно порано. Зошто велам порано? Обично и кога еве средно училиште, некој кога ќе се одлучи за своето образование да го настави, да го продолжи на некој од средните училишта, тренерите кои даваат стипендии предност даваат на деца кои се порано влезени во нивен систем, значи кои ќе можат повеќе години да се развиваат кај нив. Добро, вие, Бојан, сте поранешен спортист. Така. И добро знаете и некое време кога кај нас, да речеме, немало толку можности, но се играло кошарка, а и денеска, кога имаме повеќе можности во делот на игралишта, на поддршка од компании и така натаму, и каква е, сега може да ја направиме таа споредба, имаме ли деца, млади таленти и заинтересираност не само кај машките, туку и кај женските, веќе кошарката не е спорт кој што, еве, споминавте, женските добиваат 100% стипендија, мажите до 60%, ама еве... 60-90%, значи добра ствар, само да се надоврзам, значи има простори за оние кои покасно почнале со во делот на аплицирањето, значи закасниле со некои рокови, или немаат доволно освоени поени на некои од тестовите кои ги полагале, или имаат проблем, да кажам така, со опознавање на англискиот јазик. Тука имаме и има и други опции, како што се доста популарно заден период, junior коледжи. Тоа се програми, 2-годишни програми, каде што секако детето треба да... Тоа се кампови? Не, исто, тоа се образовни институции исто, значи каде што децата добиваат добар, адекватна, значи едукација, така е, 2-годишна, каде што го усовршуваат своето образование, имаат добар едукативен систем. Исто така имаат квалитетни тренинзи и надпревари. Значи тие со можност по завршувањето на 2 години полесно да се вклопат во нели да се префрлат на 4-годишно студирање. Да. Тука мора да има исто полагање на тестови. Исто треба да се спомене само во Америка го има тоа, значи преп академија или подготвителни академии. Значи исто деца кои имаат завршено средно училиште, исто кои немаат добиено никакви понуди или се у план да идат таму за полесно да се вклопат во целата процедура. Има такви академии кои траат од 5 до 9 месеци и кои они имаат простор се на видик на голем број на тренери и исклучително се гледани тие надпревари. Нивото и квалитетот на лигата е поквалитетен од средношколските лиги. И сега може ли да го заокружиме разговорот дека имаме ние наши млади таленти? Има, значи има наши, така не само во кошарката, во секој од спортовите, од година у година слушаме, гледаме, читаме дека има доста мали талентирани деца кои со правилен развој и нормално малку среќа, еден ден можеме да кажеме дека имаат направено и тие некоја добра спортска приказна спортска кариера. Благодарам. Благодарам и на вас. Посакувам успешни приказни и повеќе можности за младите студенти кај нас. Се надеваме.